Среќна вест! Министерката за образование и наука Рената Десковска за Свети Трифун ја израдува нацијата со информацијата дека таа ќе работи за време на празникот на виното, односно ќе работи за сите оние што ќе решат да слават и да се пијанчат по кафани. Свети Трифун, можеби некаде, напиша министерката на Фејсбук, постирајќи слика со нејзиното биро преплавено со хартии и документи. Во минатото, овој феномен на прекумерна работа на владата беше познат под името 24/7 и по тоа што светлото во кабинетот на премиерот беше секогаш вклучено. Но умре тоа време, сега работите се суштествено променети. Имено, денес, благодарение на транспарентноста на новата влада, ние не само што може да видиме дека министрите се убиваат од работа за иста плата, туку и дека се трезни, или што би рекла една стара македонска мудрост: In piaro veritas.